Помина доста време од откривањето на скандалот со онкологија. Кратко време, медиумски само една недела од како беше обелоденето, а јавноста беше Бог да чува и да брани, кажано со земање воздух наназад, или Бог да чува и да зема и да брани. Не. Ја не можам да не карикирам, иако темава е само за плачење. И тоа не плачење како збор да се каже, туку искрено, со солзи, со гушкање перница, со чемер. Ние, како и сите луѓе на планетава, живееме со помислата, мене нема да ми се случи. Ма не се занимавам јас со политика, нема врска тоа со мене. Знаете, сакав и јас да кажам дека онкологија нема врска со мене. Па се сеќавам како ги наоѓав лековите од мојот дедо Јанко, кој почина пред да се родам. Е што татко ми, како во на златно време на бесплатно ви здравство, трчал низ белиот свет и пикал по джепови, кријал за да донесе лекови, да се обиде да си го спаси татка си, затоа што и него го лечале на онкологија, одамна било, нели, тогаш немало лекови. Па се сеќам мајка ми како на позни години се распадне и не можеше да оди на онкологија со таткој, па јас одев со мојот дедо Тасе и шокиран гледав како сестрата мораше да стои под силни вентилатори кога и ги ставаше лековите, затоа што било многу опасно и отровно тоа да се диши. А јас гледав во дедо ми кој, како да беше помирен, викам, па ако е толку отровно, што му го ставаш во неко? Ден-дене се прашувам дали дедо ми почина од канцер или почина од хемотерапијата. Дали уопште доби хемотерапија? До сега не се прашував, сега се прашувам. Или са мајка ми Слободанка, која почина дома како куче, идејќи тој што живееше со неа не сакаше да ја даде во Сио Райдер заради пензијата од која, нели, живееше и ја користеше, а потоа и ја наследи. Знам колку молев тогаш и по лекари, по директори, по премиери, по министри. Да ја земат на лечење. Ја земаа, ми ја вратија за две недели и ми рекоа, мајка ти излечена, повеќе нема канцер. Не можев да дишам од среќа, не ми се веруваше во такво нешто. Секако набрзо после тоа почина. Знаеш како, шо има да слуша сега јади ковки, нема врска, си имам работа, имам живот, имам ова, имам она. Дај нешто ово, она, ваму, таму. И управо сте. Што има да ви е гајле? Однесувајте се као да што ќе се вечни. Ништо вам нема да ви се случи. Која ќе ви се случи, ќе моја мислите тогаш. Како? Нели? Плаќате за здравствено, па тогаш ќе ме лечат, како ќе ме лечат? Дали ќе ме лечат? Сега е уште пострашното. Дали ќе го добиеш лекот? За ова со години знаеме. Уште 2017 апаратот за дистрибуција на хемотерапија, кој претходната власт го купи, како дојдоа овие на власт, го цимнаа у подром. Ние ќе го користиме стариот начин. Хајде, окей, ние. Добро е на власт, нашите се.
Sigurno nema da pravat gluposti. Zato što aparat takov ne ti dozvoluva da preprodavaš lekovi, da davaš infuzija, zato što se zabeležuva. Vesnicite i to, provladinite, medijumi, ušte pred 2 godini, pred 4 godini, pred 6 mjeseci pišuva za ova, javno to obviniteljstvo odluči da vleze. Znate, ako ja pročitam vo novini, su vo nekoj institucija kaj što znam, muvam, kradam, lažam, baš mi je gajle, sociopat sum. Ajbe, to je bolene od raka i onaka ki umre. Kako vika, botovite na SDSM, na Twitter. I onaka ki umre. Što ima da troši me lekovi? Lapni lekovite, bazenčeke napraviš, pa zdravije, barem za tebe, djecata. Neko je komšisko ke se osveži, imunitet ke mu kreneš. Sociopati, nacisti. Ok? Iako sam jas vo takva institucija, George mi ja dade televizijava, Janko, financiji, sve, pravi što sakaš ovako, onako. Dobro, ja pravo. Ni kameri, mikseti, jedan kompjuter je mi, to je programa, kitka mi, vene, su mi spokral sve. I op, u vesnik iskača. Da li ima kriminal vo TV Sonce? Si faćam fora, sve što treba da zataškam, zataškuvam. Neko je rashodovana oprema, vamo tamo, nešto od Pazar 3, djo, miti, mikser. Evo go, ova se rashodovalo, vamo tamo. Sam gi smenil papirita, niko ne može da mi fati krejat. Doađat ovdje ka istražitelji, da vidim, kako ne, ja, fin gospodino. Najverojatno nešto, neko od nadčovečanski je nešto ima smutno, na vistina. Ne možem sve da kontroliram, razbirate gospode i tako na tamo. Ja ne znam stvarno kako da go iskirikiram ova, da bide vo ramkite na pristojnoto i dozvoljenoto. Da li će doznaje me koliko žrtvi se zaminati vaka? Ja vi velam, sve što ke vi objavat, lažat, odnapred, ja nema da im veruvam. Ja nema da veruvam zato što ima dolgo vreme, godini ima vreme za da zataškat. Moja prognoza, nekoja sestrička, isto kako za pasošite što im gi izdadoa na kriminalcite. Koji nastrada? Nekoja ženička na šalter šo davala. I go progoltavte toa, debili, poveruvavte vo toa. Retardiran, nemaše ni ostavka, ni od minister, ništa, nikoj. Kaznija neko, Bog da čuva. Sestrata ovdje bila kriva. Takov kriminal, kako su pasoši, kako su stotici milioni za fabrike za električni automobili, za zemanje. Nema mjesto. Kolega vam je, staj go kada onkolog, da ima kamen u bubrek, završi ravatelj. Ja i ti 2-3 gostovanja kaj mene, PR malo ovo, ona, znaš kako ide. Vaši, brate, nema problem. Koliko žrtvi ima? Nikoj nema da doznaje. I koja će vi kažat, će lažat. U ovoj moment, znate što je posljednata vest? Neka ovije što večerva. 10, 20, 500, 5 miliona. Koliko i da protestirale, nebitno je jedan da bide. Im rekle, dobro, trojica od vas odberete koji da ima tu vid vo istragata. Vo što da ima tu vid? Vo istragata. Trojica. Koji trojica? Od pacijentite. Trojica od pacijentite. Ja sakam da imam uvid. Ti nisi pacijent. Majka mi beše pacijent. Sakam da vidam. Do 10 godini nanazad što ste prajale, što ste davale. Ma nema da najdam. Ama ki bi sakal da idam tamo. Da im gi iskinam nervite.
Zato što ništo drugo, barem da imam lična satisfakcija, deka su mi izreagirali. Majko, izvini što te puštiv. Da imav gram somneš, barem da frla cigla uprozorite na kancelariji te tamo ili na ministerstvo to. Da ima kogo da apsat, za kogo da zborite na Twitter. Vidi ko kakof je, nije sme fini i kulturni, a vijeste. Koliko luge može da preživeat, a počina. Ne znajete. Nema ni da doznajete. I to je što ke kažat, ke izložat. Nevozmožno je takva brojka na vakvo kradenje da se najde. To je moje mislenje, ostanu vam na to. Tužite me, nema problem. Zašto? Ne verujem be, ne verujem na sistemov, ne verujem na institucijite. Ne verujem vo sistem kada što kradec na kebapi leži 9 godini, a kradec na milijardi kitka mu vene. Ima nevladina organizacija, uživa, uvezuva struja. A vidi, završila rabota za Makedonija. Ime to su Grcite nesre. Po zasluge, a? Znajte da ne dojde nekoj da mu pukne film. Ne, Makedonija nema da ima revoluciju. Nikogaš. Duri partija da povika. Duri site partije opozicijski da se spojat na revolucija, nema da ide. Makedonesot nije revolucioner, nituka nema ljutenje. To nije genot. Nije doma koga imame problem, ne se krevame da go rešime. Aba u jedna zgrada imat idiot što im moče im sere u vles, ne smeja da pisna. Takvi sme, vored. Nema ljuda, ako može policija, ke ova, ke ova, nekoj drug da go završi. To je Denka na Makedonecoti, nema ljutenja, ne može da se izmeni. Ne možeš ti kokoška da je napraviš oral. Toliko smenije. To nije. Koja će prozboriš sa nekoga što je, dobro, to je se, znaš, vidi, ja ne se mešam, ne znam ja to. Mojte se, negovite se, naši, ne se mešam u politika. I to je najvjerojatno nekakav gen, ako ima nekako opravduvanje, nam samo održuvanje. No samo jedno ke ve podsjetam i 10 pati sam go kažal i ke go kažem povtorno. Otvorete malce Wikipedia, otvorete malce po učebnicite po istorija, otvorete malce po dokumentarnite programe na YouTube. Evrejite koji bile drženi vo Varšavskoto geto, na početok od bile 5 miliona, karikiram, gdje držele 10.000 Germanci vooruženi. Imala revolucija? Ne. Postepeno od toa geto, za tije 4-5 godini kako što trajala Vtorata svjetska vojna, oni se smaluvale na 2 miliona, na milion, na 500.000, na 100.000. Nemalo bunt, nemalo diverzantske akcije. Ne zato što evrejite se isti kako makedoncite, takove čovekot. To je ona, mene nema da mi se sluči. No koga došle do 50.000, koga shvatile, zato što vnatre vo psihologijata, koga si vo konc logor i koga znaješ deka će bideš ubijen, ti olesno je ko će vidiš deka ti go zemal deteto, ženata, bratot, komšijata, drugaro. To je perverzna jedna pomisla. Kako i nije se, dobro je, nemam ja, na drug mu se slučilo. I znajete koga se slučuva revolucijata? Revolucijata im se slučuva koga dođe od 50.000, koga stanuva jasno deka site do eden ke bidat istrebeni. Ama ova nema ja da se skrijam vo bureto zato što sve probale i krijenje po burinja i kopanje podzemni tuneli i što ti ja znam i menjanje i vera i rasa i sve ništa ne pomognalo. I se digat na vostanje. Krvovo je zadušeno. Ama site poginale su naspevka.
Ова ја се ја го измислувам. Затоа што не погинале маченички, погинале храбро. Затоа што безизлезна била ситуацијата. Затоа во Македонија нема да има револуција. Ние уште не сме сведени на тоа ниво. Требаше под наводници, не вистински, да гори владата во смисла оставки, притисоци и така натаму. Нема ништо. Со години век раде, Боки 13 век раде, Катица век раде, цела една партија век раде, гради коридор, гради... Мува не го лази македонец од БНСМ. И сега е шокиран што се случувало на онкологија. А што се случува на другите клиники, имате представа? Па не знаете. А кој знае и какви лекови земам? Не го кажувам ова некого да свестам. Забрането ми е да свестувам. Значи, однапред ви велам дека се што кажав е лага. Се што зборам да заборавите. Се што од овдека ви доаѓа некаква идеја да ја тргнете на страна. Ја ова го злоупотребувам заради лично смирување на мојата совест. Бидејќи Јанко е кукавица, не може да земе оружје во рака, нема да застане да иде да се тепа и да се бори, нема да се само запали пред влада, нема да направи ништо радикално. Ке глуми скрушен христијанин. Ете, Господ. И после солзат иконите. Не солзи иконата заради тоа што ние страдаме или мислиме дека страдаме. Солзи заради уништувањето на она светост што ја имаме, што ни е дадена. Ја угушивме, плукнавме, се помочавме на тоа. И глумиме луѓе, се едно дали сме теисти или атеисти, глумиме некаква. Но мора да глумиме. Затоа што ако застанеш, ако ги извадиш слушалките, ако се погледнеш во огледал, ништо, празно, емти, зич, виртуелен алкохол. Недела, дена. Никому ништо. Ниједна оставка. Они ќе истражувале. Истражувајте. Е, затоа, во понеделникот, прошлиот понеделник, ги отворив телефоните. Таа емисија ќе ја репризира. За бенигни работи, кога отворив тема за ракија, каде има најдобра пастрмајлија и најдобра скара, тоа се три различни емисии, 125, 127 и 129 минути траја секоја од овие емисии. Со преку 60 јавувања, 80 до 90 пораки. Македонецот се гледа зашто е загрижен. Што го тангира? Мојата скара, мојата ракија, мојата пастрмајлија. Друго, за ова едва е еден час кој заврши со еден човек што си има некаква мака. И ја е заврши. И не ја отворам темата. Знаете зошто? Прво, појма нема. Барем овие што се јавуваат кај мене, појма немаат за темава. Не ги допира. Не, онколо, што е тоа? За гуми нешто? За коли? Тоа е! Цинцулатор за гуми. Не знам ја, Господ. Да, точно е. Ние сме Божји деца. Точно. Господ не сака. Македонија е 26 пати спомната у Библијата. Ма ние сме ретардираните дебили деца. Нели у една фамилија имаш
po pametni, po ubavi, po inteligentni, ima malce poglupi, poružni, tuka smo ni. I koga tatko ti i majka ti će te pogledat, to i ne da te, ne te saka ili da te kazni, će plaće. E tako. I će rasolzat. I koni te naši. Da idete na grobišta? Ne, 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 ništa ne prete. Ja što treba da napravim? Da si kažem na glas. Da idem na grobišta, na grob da kliknem kaj majka mi i da ja molam za proška. I da se ispovedam kaj duhovnikot i da molam za proška. Što je najstrašno i ke mi bide prosteno. Nezasluženo ke mi bide prosteno. Zato što da se izborim za majkami, može bi ke spasiv barem uše nekoliko duši. Jadeji ke bure glasno, pa nekoj da se strese. Ej, slušaj, daj ovija zborat, daj priberi se malce da ne pravim evakvi ravati. Režija, puštite emisijata od ponedelnika. Večerva ne može da bide dobra večer, iako iskreno je posakuvam sekomu, no koja će se sluči masovna tragedija, samo da sočustvuješ. Najdobro bi bilo cela emisija da je pominam vo molčenje, kako prijateljita na Jov koga došle, tri dena usta ne otvorile, zbor nema otkažano, zato što kako ki utešiš majka, roditelj, dete. Ok, ja imam pravo da bidam vo nekakav emocionalen patos, bez da bidam studeno profesionalen, zato što temata mene me zaintrigira. Evo što kaže dr. Danilovski. Sram. Nikogaš веќе пациент нема да влезе во докторска ординација без студени морници да му пролазат дол шрбетот, прашувајќи се. И овој да не е од таквите. Е, не се сите такви, ама покрај сувото гори суровото. Овој срам никогаш нема да го испереме. Никогаш. И дополнето. Во крајна линија, ова е пораз и срам и за нас, професорите на медицинскиот факултет. Зашто сите овие што ги фатија со рацете во медот, биле наши студенти, на кои не сме успеале да им вградиме основни етички принципи. Подја волите, ќе беа залудни сите мои 40 години стаж. Ви се извинувам што тонот не чини, го прекинувам лајвстримот. Више нема никогаш да правиме лајвстрим. Невозможно е. Над човечанските напори не вродија со плод. И така да емисијата нема да има више лајвстрим. Секакви микрофони пробавме. Ништо не помага. Сите варијанти со сите обвинувања, само обвинувања и професионални и аматеризми мои, така да нема веќе да има. Тоа е тоа. Тоа беше доктор Драган Даниловски, кој единствено од лекарската фела се јави да проговори на оваа тема.
неа ни насловувам темата. Ако не знаете, ви завидувам на вашите сиви кели и би сакал да ги имам, да поуживам малку у нив. Најверојатно ќе ги отворам телефоните, нема да пишува тема. Оние што ќе се јават за оно што треба, ќе се обидам да поразговарам со нив. Оние другите кои ќе глумат лудило и ќе разговараат за космички елементи, Тито, Ченто и што ти ја знам, нив ќе ги игнорирам и ќе оставам на милост на режијата да ги прекине. Она ќе одлучи дали ќе остане некој или ќе одлучи да ве малтретира, мрцвари и омаловажува останатиот дел. Ова е мојот начин на да одадам некако почит. Ако не на вас, нити сум должен, нити ви значам нешто, барем на мајка ми, која како куче умре од рак и која ми ја вратија дома и ми рекоа, излечена е мајка ти, нема више канцер. За набрзо после тоа да почине од метастази. Тоа беше доктор Драган Даниловски и ќе кажам само едно. Докторе, му благодарам на Господ што ми овозможи во животот да те запознам, што ми направи чест во мојата емисија да бидеш повеќе пати гостин и што со ова твое финале ставаш една круна на својот лик и дело. Човеку, имаш мој респект и почит и братска љубов и ти благодарам за храброста и доблеста во овие денови кога сите молчат, кога никој не излегува и сите глумат лудило, ти најмалку повиканиот, најмалку инволвираниот во цело ова, да се јавиш и како вистински христијанин да го кажеш ова што го кажеш. Христијаните ќе разберат длабочината на овие твои зборови, оние другите ќе мислат некоја другарска самокритика, кој како ќе му дојде. Ја само во 4 реченици и да завршам да може и вие да си правите муабет и екипава веќе да не ги сечам во нивниве пријатни дружини, ќе спомнам само овие работи. За модуларната кабелот, за ласкарци возачот, за 215 пасоши шелтерката, од изгорените автобуси во Бугарија, изгорениот автобус во Бугарија, оградата. За онкологија, сестрата. Ја ќе им се извинам на сите граѓани кои ја гледаат, ова треба да биде емисија за сите. Јас не знам молитви на јудејски, не знам на албански, не знам исламски молитви, не знам по другите религии, но ќе кажам, мислам дека е сепак универзална. Еве како ние се молиме за починатите. Се молиме не дека не сме се измолиле за нив кога заминале, но ова сознание дека се обидувам да најдам збор. Не можам да кажам дека биле екзекутирани.
дека биле измамени во смрт, дека биле жртви на трговија и можете ли само да замислите како е во душите и во главите на оние кои изминативе 4-5 години починале таму? Кој сега седи дома и се и приспитува и се чука во гради и вели, а можеше ли детето моје да преживе? Можеше ли мајка ми уше малку да си ја погледам? Утешни зборови никој за никого нема. Сите ќе се обидат, но тешко кој ќе му даде за загубата на блискиот. Разделбата е тешка. Не е трајна, ама е тешка. Се навикнуваме едни на други. Едно животинче ќе го изгубиш, па ќе ти изремети цела недела. Сонот ќе ти го изремети. Не па жив човек. Не па близок човек. Ние имаме молитва која иде вака и се надевам дека нема да биде навредливо и за теисти, и за атеисти, и за... Мене ми доаѓа само ова да го кажам, а после тоа ќе ги отворам телефоните и се поврзано на оваа тема повелете. Секој оној што ќе биде на темата, добре дошло. Секој оној кој мисли да си тера некоја друга агенда, ќе биде игнориран од моја страна. Боже, на духовите и на секое тело, кој смртта ја победи и ѓаволот го порази и живот му дарува на Твојот свет, сам Господи упокоја душата на починатиот Твој слуга, спомнете го неговото име, во место светло, во место цветно, во место на одморот каде што одбегнала секаква болест и жалост и воздишка. Секој грев што го направил со зборови, дела или помисли, се простува му како блаки човеко љубив Бог, зашто нема човек кој живеел, а не сгрешил. Ти си единствен без грев. Твојата правда е правда вечна и Словото Твое е вистина. Затоа те молиме, спомни го Господи, Твојот слуга, спомнете го неговото име, или низиното, кој со надеж за воскресение во побожност и вера го заврши својот живот и прости му ги сите прегрешенија волни и неволни, направени со зборови, дела и помисли, и всели го во место светло, во место на спокој и место на одмор, каде што нема болести, грижи и воздишки, но каде што сјае светлината на Твоето лице и каде што со векови се веселат Твои светии. Подари му го нему, а и нам Твоето царство, и на наследството на неискажливите и вечни Твој блага, и насладите на Твојот бескрајен и блажен живот, зашто Ти си живот и воскресение и покој на Твојот починат слуга, неговото име. Христе Боже наш, и Тебе слава Ти вознесуваме на беспочетниот Твој Отец и пресветлиот и благотворен, животворен Твој Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Вечна ја памјат, вечна ја памјат, вечна ја памјат. Бог да го прости по молитвите на светите отци наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуј не. Амин. За нас христијаните, кои веруваме, ова не се само празни зборови на молитва, кои утешуваат, ова е една жива динамика, со Него, помеѓу нас, во кој тоа што го кажуваме не е само празна фраза, некаква традиција, колку да се рече или да се одбележи. Ова е за нас суштествено, затоа што преку оваа молитва и преку сите молитви ние комуницираме, ние измолуваме благодет без која универзумот нема да постои. Но ние како луѓе, тие тенки нишки, како пајажина на животот, на свеста, на разумот,
на спокојот, на тегобите кои ги носиме, знаеме да си ги изреметиме и бараме малку да се вратиме во рамнотежа. Деки цел живот тоа бараме. Дом. А домот значи спокој. А спокојот значи рамнотежа. А рамнотежа има само во него и со него. То се моите сваќење, извинете, не морате ништо да ми верувате, не морате и не треба да верувате. И никој никого не треба да го убедува. Но ние живееме денеска во ситуација каде што сме свесни дека наши браќа и сестри, без оглед, христијани, муслимани, роми, срби, македонци, сите националности, не бира канцер од кого ќе го удри. Немаме представа колку настрадале. Дека сето ова ќе биде заташкано, верувајте ми на збор. Дека сево ова ќе биде релативизирано, апсолутно и со помош и на странски фактор кој оваа гарнитура им делува многу храбра да ги реши сите проблеми за да не се занимаваат со поголемите земји, па ние само жртвувајте се. Ете ги нашите само жртви. Не е само идентитет, не е само име и тоа е некаква абстрактност, но ова е суштественост. Ова е губење ближен свој. Дај ги објави тоа што треба. И ако некој се јави, во ред. Ако не, еве ти кадар, тргни ме мене. Немам што јас веќе ни да зборам, а ни да бидам у кадар. Ајде, над човечански напори ќе правиме. Добро вечер, имаме гледач на линија. Повелете, во програма сте. Добро вечер. Повелете. Твоите зборови беа толку силни, што едноставно верувам дека многу луѓе ги заболеа. Едноставно невозможно е она што се го искажа да не те заболи длабоко во душата. Се случаа работи кои се едноставно за неверување. И во тој контекст сета почети кон доктор Даниловски, што единствен се одважи да го каже сето она што мислам дека и останатите доктори, хумани доктори кои се уште, тие генерации кои се пред крај на својот работен век постојат,
Верувам дека го делат истото мислење како и доктор Даниловски. Уште еднаш, Јанко, благодарам за големите зборови и верувам дека не постои човек во моментот кој не го баре малку допреа до дното на душата. Но тоа дно, Тредо напиша, денес прочита, дното во Македонија има подрум. Е, ова е, мислам, подрумот, здравствениот систем, во кој, за жал, они генерации кои го ставија животот во, да го направат здравствениот систем во Македонија, полека си одат кон крајот на животот, а дојдоа бандити, дојдоа убици, кои урнисуваат се во Македонија, па ќе го урнисат и ова. Јас ставив пред, да речем, месец дена и прозборев дека се уништува Македонија по сите рабови. Буквално, сите сфери се уништуваат на државата. И тоа не е случајно, тоа е намерно. Намерно ни ја уништува татковината. Колку се моќни да го спречиме тоа, на вистина не знам, но факт е дека, без оглед што еднаш, дури ми случи за тоа ќе повторам, дека се е соамин од Америчката амбасада. Длабоко сум уверен. Сите пари што ги инвестира во сите сектори, и во здравство, и во најмногу во судство, се е со цел да се уништат институциите на македонската држава. Едноставно да не снема. А ако на институциите не веруваш, зошто ти е држава? Институциите ја чина државата. Кои институции се живи во Македонија? Не постојат. Секоја институција руинирана и буквално уништена. Нешто че се народ, стручњаци што остана и што на дрбот уште некои институции ги држат, и тие полека водат во пензија, си заминуваат и институциите гаснат. И зошто ни е државата? Јас нема. Образование, почнува учебна година на учебници. Судство буквално умира. Не доверба потполна во судскиот систем. Здравствениот систем исто така. Полицијата, да не зборуваме армијата. Половина хеликоптери или полиција која дава пред маце, гуите се факто 160 пасоши на најголеми криминалци белосетски и мафијаши. Па за ние како граѓани не смееме да прозбориме за тоа. Ќе бидеме санкционирани, ќе бидеме може би ликвидирани ако зборуваме за вистината. Зар до тоа дереже ја ако дојдаме? Па ја водат Македонија убици од УЧК и бандити од СДС. За да се обогатат, за може ќе риска да купи кучи и вили по Грција и Заеви и ви останатата банда на СДС. И овие Али Ахмет и неговата дружина што покупува се по Македонија. Албанците ги викаат планирани. Тие бандити со душака. Планирани ги викаат. Значи се сдружија две банди да ни ја уништат татковината. И за жал дојде најкрвавото и најбруталното да ни ги убиват најмилите по здравствениот систем. И кој сега здрав човек ќе отиде да се лечи? Оној што ќе мора. Ама зашто ако веќе да ќе умреш таму, зашто да не си умреш и дома? Не разбирам. Ако знаеш дека ќе ти дадат инфузија, физиолошки раствор таму на место лек, а леко ќе го продадам на Косово. Или од Косово ќе се препрати на друго место за пари, за да може колку повеќе да се уловчи тој лек што е, треба да го прими значи болен. И ајде по возрасти луѓе починале, најмилите нечи. Абе, деца Јанко почина. Многу дечиња кои може да се спасат и да живеат. Зарем не им беше жал на тие доктори што се таму да млади деца им ги зема животите за пари. Е, во тој контекст секоја чест за доктор Даниловски, значи се уште постат луѓе која го држат системот, но за жал веќе пред крај на животот. Доктор Даниловски е неколку години веќе во пензија. И он кога помагаше со совети, кога доаѓаше во емисија, беше фриволно, он не беше ни платен, ни повикан.
кога од јавно здравство сите се крија за време на ковидот, он доаѓаше и одговараше на прашања на стотици да им помогне. Иако тоа не е негова професија, ама етиката негова е таква, затоа што е искрен и длабок верник. Но, сакам да кажам, такви луѓе, како редкост, како него, се надеш дека утре кога ќе отидам, ќе се мислам, ќе викам, ако барам помош од лекар, ќе речам, вајда е овој како доктор Даниловски. И ја само би се надоврзал на тебе, која го спомна толку пати. Во овој момент би требало ВД, министер за здравство, да го стават него. Само тогаш ќе имам доверба и во резултати, и во истраги, и во понатамошни лекувања на сите останати. За се друго, продавам куќа и ќе се лечам приватно или во странство. Разбирам. Повелите, молам, продолжи. Па не знам, да бидам искрен, со сила ги собирав чувствата. Еве да те прашам. Збориме деновиве за онкологија. Вие неколку пати се јавивте и кажувавте, пази, ова е за онкологија страшно што се случувало и не знаеме колкава е обемот на тоа. Ке биде релативизирано, ке испадне еден, двајца, некоја се стрекла. Зборам за диабетичарите. Да, како што се релативизираше се останато до сега, да, така ќе биде и со ова. Значи, најголемите несреќи што Преска ги набраја во повед, буквално се оставиат зад врата. И воопшто и натаму никој не презема ништо, а во судските лабиринти и до сега сето тоа се забошатуваше. Така и ќе се продолжи. Ги изгубија луѓе најмилите, најголем, најтежок настан беше модуларната болница, каде луѓето буквално изгоря и никој, абсолютно никој, а се знаат кои се виновниците, не одговараше. Така да чувствата на вистина се измешани, луѓе објективно кои ги гледа работите не може да се соберат после се ова што се случи деновиве, а се посочува и луѓе виновници, така да ние како граѓани на вистина немаме никаква можност да влијаеме на системот кој буквално ни се руши пред очи, а не можеше сме ништо да сториме. Па не е точно дека не сте моќни, ама добро, тоа е ваше мислење, ќе го почетувам. Како сме моќни, Јанко, еве, да збореме објективно. Ние залегувавме на протести, настојуваме нешто да смениме. И работите си... И што? Не успеало одеднаш два пати и се откажавме? Тоа сакаш да ми кажеш, ете, не успева? Ја не верувам никогаш во тоа. И мене не секогаш Господ ми ги услишал молитвите, па не сум ми изгубил верата. Втора работа, денеска имаше протест пред влада. Трета работа, има избори. Гласам на избори. Може нема да биде мојот избор, ама гласам. Барем не сум бил пасивен. Значи, го респектирам вашиот став и разбирам со години, не се менуе, со децени. И луѓето губат надеж. И во право сте. Се сте во право. Ама ја не престанувам да се борам. Па зошто живеам тогаш? Да кренам раце, да идам у ендек, да легнам, орли да ме јадат. Мислам, што е поентава? Да се бори. Ние се бориме, но кој е резултатот? Вореди избори, но да не се повторувам, државата нема институции, не функционира. Се согласувам со вас, се согласувам, така е. Ама сето тоа се менува или барем се казнува оваа гарнитура која е предолго на власт со никогаш избран премиер кој појма немаме како му е рейтинг и немаме избори за да се послуша нашата, па ќе се расправаме со секоја наредна власт што ќе се избереме, ама ние да се избереме. Тоа е тоа. Фала ви многу. Фала ви за убавите зборови и поддршката. Лека ноќ и пријатно, одиме со следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер, повелете во програма сте. Поздрав, Јанко, до тебе, поздрав до гледачите. Што да се каже, ова морбидна ситуација, згрозен сум, не знам
od vaj se vozdržavam da ne upotrebam nekoj vulgarni i nekoj zborovi ova, znači, bi bil normalno, da rečeme, na primjer, izreagiral nekako kako, ne znam se, tresam cijelo, ne možem da svrzam misle što da kažem, da li imat dušave ovije ljudje ovo što ovo pravate? Da li ima čustvo nešto na čovečno zvonive? A be, kako može ova, be, ej, ajde da ukradeš nekoj pari od nešto tamo, nekoja materijalna rabota, a be, zdravje to da mogu ukradeš na čoveku, te to je najgolema glepa. A be, kako možat, kako imat svest, pa nemat svesti je ljudje, be, ja ne znam što da kažem, be. Priskočuva premijer od čoveče Boži i mi kažuva gački i sveti Vamaro, sveti ova. A be, treba za 5 minuta cijela vlada da se dade ostavka posle ova situacija, be. Kako minister izlego za zdravstvo i mi čita tamo neko, mu napišale neko i si tamo od vlada, od Duj ili od Alijansa, tamo Taravari mu napišal nešto i izlego i čita. A be, ti treba to da mu kažeš što svoj zborovi, što trebaše da mu napišat da kaže ќе соработуваме со полицијата и сите што се виновни ќе одговарат. Ова не знае да го каже, па му го пишале што да каже. Абе, у некоја, у Бангладеш, у Африка, тамо да се деси вакво нешто, за 5 минути министерот оди и ти дава оставка, бе. Да не зборам за некој европски држави. Па влада треба да си даде веднаш оставка, бе. Па самата влада, оваа криминална, оваа лоповска, оваа бандитска, убиствена влада, треба дојде на власт со таа дефиниција за сите граѓани бесплатно здравство и ќе ја видат сите згрижени и ќе им се пружи секаква помош. Кој помош ги испубија луѓето, бе? Онамо со модуларните болници да спечелат пари со Анѓушев, мафијашот, што ни ја уништи цела држава со криминал, со хидроцентрали, да нема и уништи и флора и фауна и све што Господ создал. Болници испод убија луѓе, па уште искочува на телевизија и кажува кабелот е виновен. Па кого правиш будала, бе, идиоту еден, бе? Кого правиш, бе, будала, бе? Абе, се знае, ја не сем електричар. Што се направи спој, треба осигурачо да исклучи крај, точка, бре. Дали 100 кабли да има, бе? Нека не прават луди, бе. Ова што се дешава на онкологија, да се вратам назад, тоа, ма, нема држава, нема власт. Кој е СДСМ, бе? Тоа е багра на криминалци, бе, човече Божи, бе. Какво СДСМ, бе? СДСМ само унака на список стои, Дуј води цела држава, бе. А Дуј не е ни партија, тоа е терористи од 2001-а, што си доби американците ги ставија на власт, си дојдо на... Си го ставија Рамис Мерку Струмица, им подели на сите тие нивни команданти, капетани, дипломи ги ставија факултетски образовани личности, ги ставија министер за економија, министер за правда, министер за ова, и тие ќе ни ја водат државата. А ќе ни ја водат, кога ние сами сме си виновни македонците, затоа што не може да пред... До кога више со тие двоења? Абе, треба сега сите македонци да се споиме како една целина. Значи, сите македонци, нема ни ВМРО, ни СДСМ, ни Левица, ни Петко Станко, едни, сите заедно да излеземе на избори, да дадеме подршка. Кој може само да ја оправи сега државата? ВМРО да помане со коалицијата и да се уапсат сите до еден. Во Америка Јанко имало ваков случај. 45 години затвор добил тој доктор. Му е земена лиценца за работа и ке скапе тамо, бе. Исто ова. Се сликал со Алија Ахмети, директорот на онкологија, тој предходниот, пишал своите членови на семејство дека се болни од рак само за да взимат се повеќе лекови и да ги продават. А ако е тоа точно, ја мислам дека ако стварно тие се инволвирани и тамо, ја мислам дека ќе се заташка како со болницава. Што ме дуи на власт? Кој е јавен обвинител? Кој е више јавно обвинителство? Кој е на основен суд? Кој е на врховен суд? Све се тамо дуи. Кој? Они сами себе да си го испоапсат. До сега требаше Рамис Мерко да скапи у затвор.
na ovoj nema ništa da mu fali. Znači, SDSM im ovozmožuva, im dava pat na duji da je pljačka Makedonija, da gi ne zadolžija za 10 pokolenija, ne zadolžija da nemame mojte pravnuci ili vnuci, ti ke nema, ti ne može tušte da go isplatat oni ova što bi imat ukradeno, Beljanko. Тоа СДСМ им го дозволи, им го возможува. И сега само пред малку на последниот пресминистер за здравство сами откажа кој следен криминал ќе им биде. Дали Јанков го виде пресот на министерот за здравство? Не. Значи, министерот за здравство сега кажа што ќе се спрема наредниве месеци. Ќе се прави ребаланс на буџетот. Значи, уште да не задолжат, за да им дадат пари на овие што се во здравство, за да може да крадат. Па чекай беш, кој е ребаланс бе? Само треба од подрум да го извозиш тоа што кажуваше начинно за следење на лековите. Бе. 2017 имаше цел систем, дигитализиран, компјутеризиран, перфектен систем за автоматско мешање на цитостатиците, на лековите и потполна контрола. Како дојде на власт, прво тоа го тргна у подрум. Ке работиме по старо. Знам зашто. Затоа што по новиот систем се ке биде транспарентно. По стариот не можеш крај да му фатиш. Пред 6 месеци Слободен печат објавиле за ова, после 6 месеци влагаат. За 6 месеци ја цела, ја сам, све ке заташкам трак да не се најде, а неверојатно и тоа е правено. И сега испаѓа Телма, Слободен печат, пажи, нивните медиуми сега, они се разгневени, они кои ги протажираа оваа власт, све. Не е ова дојдено од некој опозициски медиум или од некој си противник партиски. Од нив произлезе. И сега што е целава работа? Затоа што сватиле дека овие грабат и овие вика, па ние сме будали. Нели се боретме против тоа? Што сега ова се случува? Значи, 4 години фокус, Слободен печат, а фокус неколку години наназад пишува за ова. Никому ништо. Каде е со диабетичарите? Нема ленти. Со диабетот. Чекай, морам да го кажам заради други гледачи. Затоа што тоа ако се открие, колку луѓе имаат заради со диабетот, луѓето имаат ризик и по живот, нив може и да им се слоши и така натаму. Колку тој ризик во тие манипулации со не имало ленти, немало ленти, имало мерење, немало, имало. Кај се другите? Лекови за ретки болести, лекови за ова. Имаше кај председателот од ТИДЕ, еден младич, од ретка болест. Те молам, помогни. Како не, бе, готово, завршена работа. Почина детето. Почина момчето. И донесоа лек, века не можеме за сите, за неколку. И они одлучија кој ќе го добие тој лек од 15 души. Ова е, како да ти кажам, веќе успевам да ја разберам психологијата на национал-социалистите во 30-тите години кога го издигаат Хитлер. Значи, во овој момент или ќе се издигне од оваа гарнитура некој таков кој ќе го продужи ова и ќе почне да, нели, да одлучува кој треба да живее, кој не живее, кој е подобен, кој не е подобен, или ќе ги сруши народот на избори. Овде револуција не може да биде, не може со оружје ништо да се реши, не може ништо со протестиве да, за да се направи притисок за тие избори. Кога ќе дојдеме на избори, оф леле, е тоа ќе биде квичење бетер, него куршуми да летаат. Ја тоа го знам, затоа што после тоа нема кој е ојо, сојо, катици, матици да им ги брани. Кај се уште, колку криминали треба да ги отвори? Еве, ја нема ништо да се занимавам. Ја викам, мене кој ќе ме... Јанко, тебе што те интересува? Абе, торбата Луи Витон, парите, кај се? Е, ништо друго, не прашу.
Еве цитостатици, бркајте ово, оно. Е, торбата да ја видим. Сопарите, кај се. Од таму да почнеме па наваму све. Да не почнам со провизиите за у Хонг Конг за вакцините, пошто фрајерот си побегна у Австралија за да биде нели, релаксиран и така. Социопатиологија, национал социопатологија. Не знам, ово треба да се измисли нешто ново е ова. Ние треба да станеме свесни дека живееме во концлогор. Моја соседка погина, нема два месеца, во една од најстрашните, на неколку стотици метри, бевме куќа до куќа, стотици метри од местото на живење, на улица Јордан Мјалков. Погина во една од најстрашните сообраќајни несреќи. Буквално беше прегазена од багер. Знаете што значи багер по улица? Нигде во свет нема да видиш багер на улица. Не постои. Багер може да се движи со специјален транспорт, возило од напред, возило од позади, со ротациони светла, бидејќи он не може да гледа, не може, нема да има таа видливост. Не ја видел жената, ја прегаз, ништо не остана од нејзе. Трага не остана. Прекрасна жена. Лично ја познала. Продолжија. И натаму продолжија. Продолжуваат. Застанувам покрај сообраќајна полиција, двајца полицајци, со велосипед возам, им застанувам. Викам, извинете, сообраќајци сте. Едно техничко прашање да ме прашам. И се гледаат, малце ме препознаваат, као, не чудно, не снимам. Викам, кажи. Викам, дали возило, градежно возило, смее да се движи по улици слободно? И се погледнуваат, подгутнуваат. Не ми одговараат, човече. Мисла да не име намештајка, нешто ово. Викам, слушай, ништо, само ме интересира. Викам, ако видиш возило, и поминуе тамо еден багер по улица, додека зборима. Вика, ми одговори искрено, албанец беше полицајецот, вика, ќе го запрам. По закон морам да го запрам. Аха, а зошто не ги запираат другине кога поминуваат преку ден? Ако добиеш наредба да го пропуштиш, ние мораме да ја послушаме наредбата. Значи, замисли, не е тоа пропуст само на јавашлук, на градежните работници, на компанијата која гради. Тој цел систем со до највисоко остеги наши се. Да, нека тераат таму. Не, треба брзо да се заврши работа. Дали разбери? Со крв, со крв. Ако е тоа цената, во ред, фала ти Господи за се. Ама ова е страшно. Јако, ја не можам да молчам. Затоа е ве зборам. Јанко? Ало? Те слушам. Значи, вак, ова држава ја води, ја водат криминалците и терористите од ДУИ. И во МВР, министерот за внатрешни работи не смее поголема акција да направи додека не се консултира со помошникот министер од ДУИ. Ова совраќајни прекршоци вамте, тамте, не сме полиција да помине покрај Мавровка ни ден денеска, ене ги се паркираат тамо полицајката кај што ја удри и тоа пајакот, не сме да дигнат кола уште тамо. Да направат акција да влезат во Рачиново, да апсат за дрога зова, ова што влегуваат вамо не дека кај што ќе влезат, тоа е со договор. Ке тргнат дрогата, ке тргнат све, ке го патат некој си тамо што не послушен нивниот дуј, ќе му стават на 100 грама, 200 грама, или тоа, и ке се фалат после по телевизии. Нема врска тоа. Значи, как ни министерот искочи денеска, ке ги апсиме, ке фаќаме, што ќе фаќаш, бе? Ако ти дозволи Али Ахмети, ке го апси што е директорот, што ги купол тие, што ги крадале заедно со сестрава, тие цитостатици што ги продавале на Косово, бе. Абе, ајде, нека не се прават будали, нека припатат не, пред века, избори. Види, ти благодарам за јавувањето, ке идеме со следниот гледач. Вака, Ковачевски во својот врвен интелектуализм
si kaže, ovo je multikulturen kriminal. Mislim, to je samo odraz na čovjek koji ni čital, nije pismen, ni ima opšta kultura, koji znaje nekoliko latinizmi i koji so nif misli da kažal nešto pametno. V ovoj moment sve se relativizira, no ona što je vo suština, luge ovde nema dobri i loši Makedonci i Albanci. Ovde ima kriminalci. Narod si je narod. Narodot je prekrasen. Albancite se prekrasen narod. Makedoncite se prekrasen narod. Romite se prekrasen narod. Problemot je kriminalci. Nije si imame so kriminalci. Ni Albancite ne se srećni. Dobro večer. Site se pod pritisok. Nije od našite, oni od nivnite. Dobro večer, povelete. Dobro večer. Dobro večer, povelete. Vnimatelno ve slušav. Slušav deneski drugi medijumi. Što da vi kažem? Nemam zborovi koga se raboti za vakva smrt. Ova ni Hitler ne go pravil. Sto tija gasni komori. Ali bukvalno je isto. Da li na ovoj način so fiziološki rastvor će gi ubivaš mesto terapija na onkologija, Hitler idnice nešto drugo. Što sakam da kažem? U Grinovski, jedan specijalist, znajeme koji bil u Grinovski, sam zboreše preda počine. Nemu kažale ni fala koga je napuštil, napunil 64 godine, ideš u penzija. Nemu ni predložile na toj stručnjak da ostane ušte nekoj den. Ili nekoj mjesec ili nekoja godina. A mi je znajeme deka ima pravo da dobri doktori, specijalisti, da može da se prodolži работата, да можат и преку 64 години да останат. Што се деси со Жан Митрев? Или што се деши со Орце Камчев? Одма ги притворија. А оваја власт, зашто чути? Зашто не ги притвори? Што не ги земе пасошите на тие што се осумничени во овој криминал? Власта чути. А знаете ли зашто чути? За да се договорат, како да не предат, како да не убедат. А ја денеска, да ви кажам искрено, очекував секој да даде сочувство што се јавуеше по други телевизии. Дури оваја власт ја правдаат. Не треба така ми е да се однесуваме. Па како треба да се однесуваме? Па ко ќе изгубиме државата ли, тогаш ли ќе се однесуваме? После свадба тупани ли ќе правиме? Јанко, една енигма сакам да расчистиме. За она што се деси во со тат банка, знаеме колку убиства народ изврши. Што се деси со што ти знам исто во Битола се случи многу луѓе што тие заробени пари, меѓу нив и мене ми ги зедова, 50.000 марки. Многу луѓе ги изгубила своите животи. А знаете со кој изговор? Или ова модуларна болница, или Каласка, или што ти знам, или убиството што се деси за ден нашите во Смилковско. Една етничка заедница во Македонија има грешна препоставка. Они вака велат. Дали е тоа соба чајка или соба несреќа во ваздух на море или на копно, тоа е судбина. Кога ќе зборат они судбина, таа етничка заедница не се јави, ве молам, уопште за Бугарија што стана. Во Канастарци нивните свештеници зборева. Судбина е тоа. Кога ќе кажеш судбина, ја не се слагам. Тоа значи така Бог планира. Бог не планира. Бог е љубов. Бог никогаш не произведува смрт. Знае некоја смртта ја измисле. Луцифер, Сотона, дјаволот. Ама смртта ја победи Христос на крстот. А не судбина. И таа етничка заедница си чути.
žena mu pogonjala, deca izgorele, sudinata bila. To je zloupotreba na nivnoto sveštenstvo. To je što go pravi. Samo koliko jedan podatok ti kažem. Ja bih iskačav non stop na ovija demonstraciji, mirni protesti. Ništo. Što stane u Francije? Vo Paris? Vo Marseji? Vo Lyon? Vojna se vodeše. Ja bih tamo. Vojna se vodeše po ulici. Zašto? Ubiva jedno detence, porno, crnog puresto. Među tova, žoltite elici predvodeva. Oni nezastanavani moment. Zašto? Pa zato što Макрон от 62 да се пензионират на 64 години. Секој ден војна има видеа. Бев тамо јас, гледав све што се случи. Ама, дали знаете дека законот го повлекува во парламентот у Франција? Значи, от 64 го врати на 62. А ние, што дека искачаме 60 кусу дена? Знаем нешто ке се случи. Знаем нешто се случи со Трамп. Четворица мртви имаше. Беше кај нас ни мртов човек, ја фатиле Шекеринска за коса, ајде 300 години затвор. Па кај го има бе тоа бе? Во која држава го има тоа? Дали тебе да гледаме ни с прсти? Јанко, да ти кажем, искрено моето здравје не е добро и моите деца навалуваат на мене да направам операција. Веруј ми, преди ова да се случи, ја имам страф во Скопје да се оперисам. Дали ми веруваш? Иако ми е многу нарушено здравјето, јас едноставно неам поверење во купени дипломи. Зборам со еден јас, мој пријател, еден гинеколог, во Скопје има своја ординација, иначе исто скопенец како мене, ја му кажам, што па име ова бе Тирана дипломи, Приштена дипломи, Загреб дипломи. Да му викам, докторе, што правиме? Ке се научат, како бе, викам човек. Па 100 души ке му умрат, викам, на маса, вика, и ке се научи. Па ве молам, до тамо ли дојдам не бе? Да не може у Гриновски со своето знаење, ако не друго, баки ги обучеше во државна болница. Овие млади, надежни, што му беа асистенти. Што направива, кажи ми сега они, со ова последна афера? Да видам што ќе кажат. За жал, само да се сетиме, денеска, кој дојде денеска? Некој американски тамо. За одбрана. Не за одбрана, него за оружје да ни продаде. Зашто не е нас оружјето? Со кого ми ќе се бориме? Со кого? Со кој криминал? Па убаво се сечавам, јас, кога ги пуштива од Идризово, ја бев тогаш на протести, рано отидов со еден пријател мој, и двајца со избличани глави, едни да ги видиш по 2 метра, што барате вие тука, ми е со знамија на площата. Што барате тука? Па викам, па еве чекаме да почне митинго, да почне и така. Ај да си одите од тука, ми вика со знамињата. И се свртија фема Америчка амбасада. Златна амбасада, да живе Америка. Ја видов дека се криминалци пуштени од затвор, ако се сечараш, ги пуштија од затвор. Моите, овдека што живеат у странство, три пати треба да дојдат во рокот месец дена за да извадат пасоши. И тоа пасошите ги извадива со пари, со мито. Што да прават? Три пати дојдова. Германец имам зет. Он се чуди. Три пати дојдова. Па докаде? Ја обичен документ, значи обичен документ да извадам, сега да не ја должам работава да идеме ван темата. За обичен документ ме враќаат, пет пати ме враќаат. Еве пет пати нема потреба. Океј, доволно беше. Одиме со следниот гледач. Ти благодарам за јавувањето, лека ноќ и пријатно. Добро вечер, повелете во програма сте.
Dobro večer, povelite, vo programa ste. Dobro večer. Dobro večer, povelite. Borite za instituciji vo grad Skopje i vo Makedonija. Pa nema institucije, ve, gospodin Janko. Da, da. Pa prijavuvaš defekt, 20 dana voda teče, ne prezima nikoj merke, ve, Janko. Da. To je ciprfova topkata od jedan na drug. Pa voda, reka teče vo Stajkoci, popovo malo. Страшно нешто. Тоа е информиране сите раководни места. Сите си вртат како ништо да не се десува во, во Скопје, на заградјање. Собрќај со девет сустав преска. Кај му стигне камион, автобус, кај работнички паркирал во струга автобус на такси служба. Тие јадни таксисти нема кај да застанат, тоа на автобус на такси служба. Било каде да видиш, у супрата праска од авион се спуштил до дупле линије. Паркирала, полиција шета, а уопште ово не го лази. Абе, ништо не функционира, никаква институција нема. Бе. Дали народа што се замајава со некои закони, тоа е бајка се. Бе. Чиенто на пазарчето, бе. Ти од 4 ленти нема една лента цела да се помине, бе. Узурпирано све, бе. Никој не функционира, бе. Народот, ја не знам дали не гледа, дали во шума негде живе и нема ништо. Магаре поминало некој или конче. Благодарам за јавувањето. Одиме со следниот гледач. Драги мои, предпоставам дека не е многу популарна оваа тема. Ја мислам дека во народот му врие. Ви дадав можност, завршивме со поплавување. Од почит кон сите настрадани, ја е прекинувам тука емисијата. Сметам дека емисијата веќе не може да контрибуира во ни хумано, ни емотивно, а јас како единствен водител, кој сум подложен на се она, не можам да глумам некаква професионалност и да ја надградам темата со нешто друго. Тука ја завршувам емисијата. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќи, пријатно.